Многу општини низ Македонија оваа година направија хуман гест и ги откажаа новогодишните прослави за парите да ги донираат во хуманитарни цели. Сепак, додека кај некои општини е јасно каде отидоа парите, во други тоа сѐ уште е нерешена мистерија. Најтранспарентна беше општина Виница, која сите 250 денара од откажаните прослави ги донира на семејството Марковски. 200 денара за храна и пијалоци и 50 денара за такси за градоначалникот и новинарските екипи кои беа на место на настанот. Општина Куманово пак ги потроши заштедените средства за музичка вечер за социјалните случаи. Многу социјални случаи со радост ја дочекаа оваа вест, велејќи дека во вакви тешки времиња најтешко издржуваат без жива музика, додека без струја, греење, храна и лекови некако се може. Што се однесува до градот Скопје, дел се потрошија за плетење џемпери на посадените палми, а некои се пренасочени и на купување на една кабина од панорамското тркало, во која социјалните случаи ќе може да се возат бесплатно. Останатите средства не знаеме точно за кои социјални цели се потрошени, но им веруваме на властите.